Добро утро уште еднаш и добре дојде за сите вас кои што во овој момент сте на Алфа Телевизија. Со задоволство и со многу, многу позитивна енергија го почнуваме и ова издание на Фактор Здравје. Споменав ова утро ке зборуваме на тема Даун синдром. На оваа тема имаме стручно, компетентно и пред се исклучително интересно лице и личност, кое што јас како личност ја запознав пред неколку дени и можам да ви кажам дека професорот е исклучително коректен и пред се со нетрпение очекува да ги сподели своите знаења и стручна компетентност токму на оваа тема. Добро утро му посакувам на професор доктор Владимир Трајковски, кој што е редовен професор на Институтот за дефектологија при Филозофскиот факултет во Скопје и воедно вие професоре сте председател на советодавното тело на Сдруженијето Трисомија 21 од Загреб. Како сте во утро? Добро утро и од мене, до вас и до екипата што ја реализира ова реновирана програма Фактор Здравје и секако до вашите ценети гледачи. Благодарам во нивно име, да, и ќе зборуваме денес за тема која што реков. Првпат ние ја спомнуваме во Фактор Здравје и општо во медиумите Даун синдром многу малку и се посветува внимание, но ние ќе ја третираме од ваш стручен медицински аспект, со оглед на тоа дека е и хромосомско нарушување кое што е предизвикано, вие ќе ни кажете од кои фактори и зошто всушност се јавува оваа појава кај човекот. Да, ова е хромосомско нарушување или синдром, востановен уште во 19-тиот век од Джон Лангдон Даун, значи првиот кој што го опишува, но подоцна дури во 20-тиот век, некаде 1959 година, се утврдува дека се работи за вишок на еден хромозом. Тоа е трисомија на 21-тиот пар на хромозоми, каде што еден, значи, хромозом се појавува вишок и тој вишок на хромозоми прави потоа телесни и ментални проблеми. Инаку, трисомијата 21 или Даун синдромот представува најчесто нарушување кое што доведува до интелектуална попреченост кај оваа популација на луѓе кои што го имаат овој вишок на 21-иот пар на хромозоми. А овој трисомија 21 или ова хромозомска нарушување е еден само од типовите кои што постојат. Постојат уште два други, за кои што би ве замолил да не запознаете. Да, секако во однос на формите, како се подели Даун синдромот, класичната трисомија, тоа е ова кое што објаснив сега, и се јавува во 95% од случаите. Потоа во 4% од случаите се јавува така наречената транслокативна форма, каде што се работи за префрлање на делови од хромозомот од D групата кон G групата, односно 13, 14 или 15 кон 21-иот, или во рамките на самата G група, значи префрлање на хромозомски материјал. И исто така имаме најлесната форма, која што се јавува само во 1% од случаите и која што оди со најлесна клиничка симптоматологија, тоа е мозаицизмот. Каде што, да појаснам за вашите ценети гледачи, во организмот, при вадење на крв, значи може да се утврдат и клетки кои што имаат 46 хромозоми, значи нормални клетки, и клетки кои што имаат 47 хромозоми, односно кои што имаат оваа трисомија 20. Практично вишок, она што го споменавте на почетокот. Колку е честа појавата на Даун синдром денеска во денешни услови, не само во Македонија, туку и во глобални рамки? Па да, тоа е, бидејќи се работи за класично генетско нарушување синдром, иде со секогаш со иста инциденција, 1 на 650 до 1 до 700. Даун синдромот ги зафаќа сите раси. Даун синдромот не знае за, значи, за боја на кожата, за етникум, сите етникуми подеднакво се зафатени. И исто така, не може да обвиниме дека нешто се случило во бременоста, во текот, значи не зависи од срединските фактори неговото појавување. Тоа е некаде проценето според светските епидемиолошки показатели, 1 на 650 до 1 на 700. Во Македонија немаме некоја епидемиолошка статистика во однос на тоа колку во моментот има лица и деца со Даун синдром кои што го имаат ова нарушување. За да објасниме, рековме дека е генетско нарушување, практично со генот се пренесува. Ова не е заболување, уште еднаш да напоменеме, туку е генетско нарушување. Практично генетската предиспозиција е таа што го пренесува или на кој начин се пренесува овој Даун синдром или појавата на трисомија 21. Како тоа оди, може да го објасните повеќе? Да. Дали почесто од мажот или од жената хромозомите се тие кои што се одговорни за појава на Даун синдром или? Така, овде се работи за класично хромозомско аберација од нумерички тип, значи нумеричка аберација на хромозомите. Се појавува, како што кажав, во вишок и
некојаш кусокот е исто така проблем на хромозоми, но и вишокот на хромозомски материјал знае да прави проблеми, како што кажа, во интелектуалната сфера и во соматската сфера, односно во органите. Подоцна нешто за тоа секако дека ќе се навратиме во однос на клиничките карактеристики. Инаку да се навратам на вашето прашање, патогенезата или патофизиолошка механизам на настанување, се работи за грешка во меозата, односно грешка во делбата на јајцеклетката и на сперматозоидите. Во 80 до 90% од случаите се работи за грешка во делбата на хромозомите на ниво на делбеното вретено на јајцеклетката, во останите 10 до 20% кај машките сперматозоиди. Значи, ова под наводници би можеле да кажеме дека почесто виновни, повторно ќе кажам под наводници, бидејќи никој не е виновен за тоа што ете во едно семејство се јавува дете со Даун синдром. Доаѓа до заради старење на јајцеклетката, буквално е народски кажано, до абење на делбеното вретено, до нарушување на тие протеински механизми во делбеното вретено на клетката и може еден хромозом да заостане при делбата на клетката во едната клетка ќерка, а другата тој да биде со вишок, а другата клетка со кусок. И сега, ако таа јајцеклетка биде оплодена со нормален сперматозоид, кој што има 23 хромозоми, и оваа со 24, наместо да има и таа 23, ќе добиеме математички збир 47, значи еден зигот, една потоа ембрион и нов организам со 47 хромозоми. Практично со вишок материјал. Да, значи не се работи за некакви си средински влијанија кои што би можеле или употреба на алкохол во текот на бременоста, тоа нема никакво влијание во смисол на нарушувањето на делбениот апарат на јајцеклетката, а понекогаш и на сперматозоидите. Токму оваа патогенеза што ја објаснивте сигурно директно имплицира или објаснува зошто на жените над 35 годишна возраст им се препорачува амниоцентеза правење, од друга страна сигурно и ризикот за појава на Даун синдром се зголемува со оглед на бењето, како што рековте, на делбеното ткиво. Да, да. Апсолутно сте во право. Тука има статистички показатели од светската литература кои што докажуваат дека Даун синдромот е многу поретко се појавува кај 20 годишни жени, отколку, например, кај 49 годишна жена. Кај 49 годишна секоја 10-та има ризик да има плод и да роди дете со Даун синдром. Значи секоја 10-та. Над 35-та годишна возраст представува апсолутна индикација за бремената жена да отиде на пренатална диагностика, во која што спаѓаат методите за амниоцентеза, биопсија на кориански ресички и ред други инвазивни и неинвазивни диагностички процедури, за да се види дали носи плод со Даун синдром или не мора да биде Даун. Тука над 35 годишната возраст расте ризикот за сите можни хромозомски аберации, претежно тоа се трисомиите на 13-тиот хромозом, па Тау синдромот, потоа на 18-тиот Едвард синдромот и така натаму. Значи тука гинекологот, најчесто акушерот или пак генетичарот над 35 годишна жена, значи паѓа во оние индикации за генетско советување, а на мајката и на нејзиниот партнер е да одлучат дали ќе ја спроведат таа метода, затоа што мора да им се укаже дека сепак постои еден мал ризик од 1% за спонтан абортус како последица на инвазивноста на самата техника, например, кај амниоцентезата. Да, и самите родители одлучуваат доколку се утврди појава или постоење на Даун синдром, дали ќе го абортираат тоа новородено или ќе го робат. Да. Да, така е. Би сакал уште еден аспект да споменеме, бидејќи објаснивме појавата како всушност се случува, патогенезата, сите оние механизми на Даун синдром, што е со клиничките карактеристики на тие деца кои што се раѓаат? Па клиничките карактеристики понекогаш може да бидат уште на после самото раѓање на детето да бидат видливи за неонатологот, за акушерот, за тие што ги поредуваат. Значи оние типични очни прорези, искосени очи, поставени кои што за жал во минатото нели имале еден пежоративен назив кој што сега исфрлен, тој монголизам, навредлив назив, значи воопшто сега не се користи за овие лица. Потоа една заоблена глава, округло лице, ниско поставени уши. Тоа детенце, новородено детенце, а и понатаму
поголемо дете е хипотонично, значи со еден намален тонус на мускулатурата, со едни лабави мускули. Често може да има херни или кила од папокот или во ингвиналната препонска регија. Понатаму, од другите клинички карактеристики, значи, може во 40 до 50% да има очни абнормалности. И ние тоа го докажавме на наша популација и компаративна студија на една моја докторантка колешка правеше студија и во Хрватска исто така, че докажавме висок процент на рефракциски аномалии на очите, страбизам. Потоа децата и лицата со даун имаат слушни оштетувања, може да бидат наглуви, поретко и глуви целосно. А најопасни се аномалиите на внатрешните органи, оние интернистички проблеми со срцето, значи кардиални проблеми од типот на дефект во преградата на предкоморите и дефект во преградата на коморите, што го ја оптеретува работата на срцето, доведува до хемодинамски нарушувања и тоа е многу, дури може да биде опасно по живот, ако не се преземат брзо кардиохирушки мерки, односно оперативни третмани. Потоа, нема да одам во детали за вашите гледачи, не сакам многу да завлегувам во некои медицински терминологии. Имаат гастроинтестинални проблеми, значи може да имаат анус кој што е неперфориран, односно анален канал, на дебелото црево, завршниот изводен канал, да не биде перфориран, па и тука треба се преземаат гастроабдоминални хирушки интервенции. Може да имаат стеноза на пилорусот, тоа е излезниот дел на желудникот, па да го повраќаат мајчиното млеко и така натаму. Ред, значи, тоа се гастроинтестинални, или пак да имаат нарушување на уринарниот систем. Тоа во глобала се оние карактеристики, да. Подосна во подостежната возраст, она што е доста би можело да има лоша прогноза, тоа е леукемијата. Често пати може да се јави кај одреден процент леукемија. Во постарата возраст, над 45-50, бидејќи сега и продолжен векот, може да се јави Алцхаймеровата болест, затоа што на 21-от хромозом се наоѓа еден ген прекурсор за амилоидниот протеин, кој што е основен во патофизиологијата на Алцхаймеровата болест. И она што е значено, и за нашите студенти тоа често го предавам, нели тоа е зафаќањето на менталната сфера, интелектуалната, овие деца и лица имаат лесна, поретко и почесто умерена интелектуална попреченост. Значи имаат намален коефициент на интелигенција и за нив треба специјална едукација и рехабилитација. Да. Би сакал, почитувани гледачи, и вас да ве поканам ова утро на 2-600-373, доколку имате интерес да се вклучите во Фактор Здравје, да поставите прашање и активно да учествувате директно, да се слушнете со нас, повелете, јавете се и збогатете и разубавете и ова утро емисијата Фактор Здравје. Зборуваме на тема Даун синдром со почитуваниот професор доктор Владимир Трајковски, кој што е редовен професор на Институтот за дефектологија при Филозофскиот факултет во Скопје. Професоре, бидејќи ги објаснивте клиничките карактеристики на овие деца и лица со Даун синдром, што е со исходот и прогнозата на овие лица? Дали во денешно време, рековте, доживуваат и подлабока старост, значи животниот век е продолжен? Да. Колку е тој квалитетен? Токму така, животниот век е навистина продолжен, ако порано во минатиот век и во 19-тиот век уште повеќе живееле под 20-30 години. Сега веќе можеме да најдеме случаи со над 60 години, иако поретко, но кои што можат да доживеат над 60 годишна возраст, бидејќи современата медицина овозможува, значи сите овие кардиохирушки, абдоминални, уролошки операции овозможуваат продолжен век. Особено ова го велам кога се работи за западното општество, каде што знаеме дека имаат пософистицирани методи за медицински третман, секако третманот, подоцна нели ќе се навратиме, не е само медицински, тука спаѓаат и други видови на третман, го овозможува продолжувањето на животниот век и еден поквалитетен живот. Значи, се стремиме ние како професионалци, а секако и родителите, а во нашата држава малку заостанува за тоа, нели, да го подобриме квалитетот на живење и да го овозможиме еден достоинствен живот, да не бидат на маргините на општеството, туку да можат квалитетно да се образуваат, потоа
тие што да, можат да завршат и средно образование. Дури во нашето општество имаме и случај младенец запишан на факултет, на педагошкиот факултет. Така што, но тоа се исклучаци, не е правило секогаш. Повеќето кои што имаат умерена кон тешка интелектуална попреченост не се способни и не можат да завршат факултет, но доволно е да завршат средно образование, да се едуцират за една одредена работа. Например, во Соединените Американски држави пред неколку месеци имаше информација дека лице со Даун е собственик на реномиран ресторан во кој што доаѓаат угледни гости и кој што си остварува приходи и има одличен бизнес. Успешен бизнес, да. Потоа ние кога сме биле на студиски посети во Холандија и Германија, во кафетерии и во ресторани, често пати сме имале прилика да не служат келнери и келнерки со Даун синдром. Така што таму се многу повидливи лицата со Даун синдром во општеството, отколку во нашето општество. Да, токму и оваа тема е во таа настука за да таа видливост уште повеќе излезе на површина, а не случајно зборуваме за оваа тема, бидејќи книгата «Хумана генетика» или едно полглавје од вашето дело е посветено токму на ова хромосомско нарушување, Даун синдром. Колку сте инклузирани, односно колку сте вклучени и правилно третирани овие лица во нашето општество? Еве со оглед на вашето искуство и контактите кои што и со родителите ги имате, и со вашите студенти, докторанти со кои што работите. Така, да, јас во учебникот имам дел под поглавје, значи во хромозомските аберации за Даун синдромот, иако таму повеќе су медицински ориентиран, но не зборувам за инклузијата, но сега ќе се навратам и за инклузијата. Дел од ова прашање веќе во минатото прашање ваше го одговорив. Значи се работи за процес кој што во последните декади е на сцена во светот и во некои општества како што италијанското имаме тотална инклузија, значи тотално вклучување на овие деца во редовниот образовен процес. Кај нас овој процес е започнат пред 12-13 години и со поголеми или помали препреки, морам да кажам, полекано сигурно се остварува, иако мора тука ресорните министерства да преземат уште мерки, нели, за образование и наука, за труд и социјална политика и за здравство, дополнителни мерки, бидејќи мој впечаток е дека заостануваме зад балканските земји, особено зад Република Хрватска, која што е веќе членка на Европската унија, и мораме да ги исполнуваме тие европски регулативи кон кои се стреми нашата држава, за да овозможиме подобра инклузираност на овие лица, поголема видливост, поголемо обезбедување на права. Често родителите реагираат на обесправеност, на маргинализираност, на одредена дискриминација, не им ги примаат децата во градинка или во училиште, велат дека се тие за посебните училишта. Имате некои родители кои што сметаат и се убедени, а според правото на избор, дека мора да оди во редовно училиште и тие го имаат тоа право, како и на здравствено осигурување и ред други права. Да, имаме гледач на линија. Добро утро, ви посакувам. Добро утро. Повелете, господи. Поздравувам професорот. Се јавувам еден дефектолог, ортоптичар. Ортоптичар, прашуваме за Дауновиот синдром. Добро. Зашто не се третираат правилно децата во ортоптиката во Македонија? Да го прашам. Разбравте, нели? Да, да, ве разбравме. Иако веќе зошто правилно не се третираат лицата со Даун синдром? Значи ова веќе го одговоривте, не некој аспект споменавте. Поздрав до почитуваната колешка дефектолог. Ако сакате уште нешто да дополните. Јас веќе мислам дека, не знам дали ме следевте, да, доста одговорив. Мислам дека нашата држава е релативно сиромашна држава, во последните 50 години релативно малку вложувала во овој ресор. Тоа е клучната причина по мене. Има едуцирани кадри, нашите кадри се добро, особено јас можам да гарантирам за својот дел, нели, оне медицинска наобразба, имаат одлични медицински познавања, дури ме обвинуваат дека и премногу некогаш им предавам, ги оптоварувам со медицински поеми. Дефектолозите, колегите од институтот добро си ја вршат работата, но сепак системот мора многу повеќе да вложува средства, да развива сервисни служби. Во Западна Европа, во земјите на Европска унија има, значи, цели развиени сервисни служби кои што работат исклучиво со лица со интелектуална попреченост, па и ако сакате исклучиво има центри во кои што само децата со Даун синдром се третираат. Например,
ја ќе ви кажам во Пула, во Република Хрватска, каде што бев пред 6 години, има специализиран центар за значи диагностика, за третман, за рехабилитација, за едукација на овие деца и младинци со Даун синдром, па ако сакате и за во летување во текот на летото 10 до 14 дена државата им финансира сместување на еден родител со детето и летување. Да, не чека уште еден гледач на линија. Добро утро, и за вас се посакувам. Ало, добро утро. Повелете, господја, со прашање. Вака сега сакам да кажам, имам детенце со Даун. Добро. Оде во редовна школа. Сакам да кажам, само да се надоврзам на темата, дека одат во редовна школа не е тоа што не е, далеко сме ние од другите земји. Дека се уклучени во редовна настава, сепак нема толку ни стручен кадар, не се третирани како другите деца. Така само да се надоврзам на темата. Да. Од каде се јавувате, господја? Од Гевгелија. Добро. И да. Сакате уште нешто да споделите, може би, која е најголемата потешкотија со која што вие и вашето детенце се снаоѓате или студирате во државава? Па тешко е, кога нема стручен кадар, тешко е се снаоѓаме, како знаеме, на приватно. Така, поздрав до... Да, ви благодарам многу што споделивте искуство и поздрав до вашето ценето детенце и до сите во Гевгелија. Така, јас би надополнил, да, ако може, се извинувам. Поздрав гледачката, господјата, и ја разбирам комплетно. Значи, детето оди во редовно училиште, но таму веројатно нема вработено дефектолози. Министерството за образование и наука вети пред 2 години дека во секој училиште, а тоа и по закон, треба да има дефектолог или специален едукатор и рехабилитатор, кој што ќе им ја пружи специалното образование, бидејќи овие дечиња функционираат на едно пониско интелект.